Од денес па во наредните 30 дена течат рамазанските пости за муслиманските верници. Што за нив значи овој месец и секој ден поединечно? Овој месец представува милост, милосрдие, опрост кај Бога. Во текот на овој месец муслиманите се воздржуваат од многу работи, особено од јадење на храна, од вода, од секакви лоши работи. За поединците, особено за еден поединец, означува неколку работи, особено телесно, например, ни помага за да сватиме како се оние луѓе кои што нема што да јадат, а од друг аспект, со постењето, муслиманите сваќаат како треба да се биде трпелив. Што смеат, а што не смеат муслиманите во овој месец? Муслиманите кои што постат, не смеат да конзумираат вода, јадење, треба да бидат оттргнати од интимни односи. Постот започнува од пред зора, па трае се до заиди сонце, тоа е околу 12-13 часа дневно. Освен Рамазан, исламската религија има уште два големи празници – Рамазан Байрам и Курбан Байрам.